Штипската противпожарна единица минатата година имала над 370 интервенции на објекти и отворен простор. Работата драстично е зголемена во однос на претходните години или изразено во бројки. Во 2016 година имале 60 интервенции повеќе. Најголем дел од пожарите на отворено се настанати поради палење на стрмништа од страна на земјоделците на подрачјето на општина Карбинци. 2016 измината, имаме покачување на бројот на интервенциите, претежно во летниот период, каде што се на отворен простор од 151 интервенција. Претежно поголем број од интервенциите се на општина Карбинци, каде што имаме претежно палење на стрништа. Покрај апелите и медиумите, значи, имаме зголемен број на палење на стрништата од страна на земјоделците. Територијалната противпожарна единица нема да прави кадровски промени во однос на вработените, но збогатувањето на возниот парк со уште едно теренско возило останува приоритет и во оваа година. Во изминатата 2016 година, територијалната противпожарна единица се збогати со едно теренско возило кое е наменето за интервенции на отворен простор. Оваа година се надеваме дека ќе добиеме уште едно возило од Владата на Република Македонија и Дирекцијата за заштита и спасување. Човечкиот фактор и понатаму е причина за 80% од настанатите пожари на подрачјето на општина Штип и Карбинци. За да се намали ваквиот тренд, противпожарната единица од месец март ќе започне со обука и показни вежби за граѓаните, учениците и вработените во фирмите.